Хуманитарните акции за помош на оние кои што се поплавени во Србија, Босна и Херцеговина продолжуваат и понатаму. Една од овие акции се презентира денес во Лајт. А исто така, ќе дознаете и за знаците кои што укажуваат на тоа дека на вашата љубовна врска и доаѓа крајот. Гледајте не. Изгледа дека момчињата знаат да бидат многу провидни кога сакаат да стават крај на љубовната врска. Денес ви ги презентираме знаците кои директно ви укажуваат на тоа. Дали е подобро да го очекувате крајот на врската или пак не? Што е подобро не знам, но ако вие сте една од девојките кои сакаат да знаат се пред време, еве ги знаците кои алармираат за крај. Презафатеност. Ако никогаш во неговата агенда секогаш се наоѓало начин за да се видите, сега не е така. Ова е еден од сигналите кој води до крај. Ја променил фотографијата на својот Facebook профил. Наместо вашата заедничка слика, сега има само една од него и тоа во секси издание. Изгледа дека сака да го сврте вниманието на своите пријателки на социјалните мрежи. Тоа што постојано е нервозен во ваше присуство не е на добро. Вашите шеги повеќе не го интересираат и постојано се жали дека го нервирате. Очекувајте го крајот. Истите очекувања можете да ги имате и ако не враќа на вашите SMS пореки, на кои никогаш можевте да сметате. И уште еден сигнал е промената во неговото однесување. Со сите овие знаци можете да го прокалкулирате крајот и да превземете нешто пред неговото раскинување. Продолжуваме понатаму ние со нашето лајтовско дружење за денес. Следува рубриката Занимливости, а денес ви презентираме за тоа што измисли архитектите во Британија. Поплавите кои се актуелни во Србија и бих оставија 10.000 луѓе без покрив над главата. Ова е причина плюс за архитектите повеќе да размислуваат за идеално решение при ваков тип непогоди. Во британската компанија BC Architects проектираат куќи кои се отпорни на поплави. Всушност, станува збор за куќи кои имаат многу важна карактеристика – можат да пловат по вода. Тие веќе ја дизајнираа куќата, а ја тестираат на подрачја каде поплавите се чести. Моментално тоа го прават кај реката Темза. Сега за сега се оди во најдобар ред, изјавиле од компанијата. Кај оваа конструкција, интересно е тоа што во нормални услови е на фиксни темели, а во случај на поплава, целата конструкција се подигнува и плови на водата. Водата не може да ја однесе куќата, бидејќи има поставено 4 вертикални носачи, наредени во близина на страничните ѕидови. Во куќата има инсталирано звучен систем кој алармира кога нивото на водата ќе ја помине одредената граница, што на собствениците треба да им наговести кога да ја напуштат истата. Хуманоста нека биде дел од секој од нас. Советот за млади сили организира настан со кој што ќе им се помогне на луѓето поплавени во Србија, Босна и Херцеговина. Утре со почеток во 19 часот во мултимедијалниот центар при угада во организација на Советот на млади во Штип ќе се проектираат два филма. Ова не е обичен настан, има хуманитарна основа. Советот за млади организира хуманитарна акција, значи ќе биде културен настан на кој што ќе се емитуваат два филма. Едниот е за Штипјанецот Микили Трајчевски, а другиот е филм во кој што глуми нашата Штипјанка Наташа Петрович. Овој филм ќе биде во комбинација со хуманитарна акција, ќе има пунктови во мултимедијалниот центар каде што секој кој што ќе го посети овој настан може да донира пари или средства за помош на загрозените семејства во Србија, Босна или Херцеговина. Картите ќе бидат бесплатни и секој онај кој што ќе сака да присуствува може истите да ги резервира на емајл адресата на Советот на млади, sovetnamladi@yahoo.com или пак на Facebook страната на Совет на млади при Општина Штип. Доколку заинтересираноста за настанот е голема, најавена е уште една проекција во 20 часот. Хуманоста нека биде одлика за секој од нас. Проследете го и овој настан.
Донирајте за оние чија помош во моментов им е најнеопходна. Досадно ви е. Вашите пријатели некако денес ве ставија на игнор. Но јас имам идеално решение за вашите слободни часови. Што да направите? Се знае. Предлог филм. На филмското мени денес имаме остварување од 2014 година во трајање од час и 32 минути. Режија Келвин Карлвей. Жар трилер. Did you feel that the boy deserved to die? It must be the new kid. He's kind of hot in a creepy sort of way. I know him. That's Robbie Mueller. I went to middle school with him. Trying to make me jealous? You know what I'm capable of. Just like that day 5 years ago. There's something going on here. Everything that's been going on around us has all been foretold. A child will be born with the way of the wicked. The same year that Robbie was born. The demon will swallow the bread of others. How are we gonna know when he shows himself? Trust me, you'll know. I know you know something about Greg's death. Ценете ги и почитувајте ги оние кои што ве сакаат. Бидете секогаш расположени да поминувате време заедно со нив, бидејќи единствено тие ќе можат да ви пружат нешто што ви треба во идеално или одредено време, тогаш кога ќе ви бидат најпотребни. Тие секогаш ќе бидат заедно со вас. А овде сме и ние со вас, телевизија Стар, драги мои. Гледајте на со нови содржини во емисијата Лајт и утре. Чао!